civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Здраво, ова е Цивил во живо. Би сакал да ви пренесам една порака од моите колешки и колеги во Цивил. Тоа е дека во среда, во 13 часот, почнува една многу важна, според нас, панел дискусија со наслов, мислам дека е доволно провокативен за да го запомните ова што го најавувам, а тоа е какви закони, такви избори. Поточно, Цивил во рамките на своите активности за придонес кон изборните реформи, кон што е можно подобри изборни процеси, ја отвора оваа тема и се обидува да даде свој придонес, се разбира врз основа на долгогодишното искуство во мониторингот, меѓутоа и во анализите на изборните процеси. Имаме што да кажеме, се разбира, не сме единствените кои се релевантни во таа област. Напротив, можам да кажам дека имаме извонредни имења, познавачи на приликите во изборниот систем, познавачи на приликите во спроведувањето на изборните процеси. Тука пред себе сакал да го истакнам учеството кое прочитав дека е потврдено од извршниот директор на МОСТ, Граѓанската асоциација МОСТ, Дарко Алексов, понатаму универзитетската професорка и поранешна министерка за правда, која ги започна првите сериозни чекори во изборните реформи, професорката Рената Десковска. Понатаму исто така Министерството за правда ќе испрати свој важен представник во ова област, државниот советник, државната советничка ќе биде тука и се разбира, како и секогаш, нашите драги колешки и колеги од организацијата Инклузива, председателката Благица Димитровска, која верувам дека ја знаете од нашите медиумски прилози, ќе учествува на тоа. Исто така и мојата маленкост ќе биде таму, јас ќе ги представам и нашите препораки кои досега сме ги дале до многу низа, до многу релевантни институции и во нашата земја и до граѓанското општество, а се разбира и до меѓународните институции кои ни помагаат да го реформираме, да го подобриме изборниот систем во нашата земја. Ете, тоа би било нешто што избравме за денеска да го представиме во денешниот прилог Цивил во живо. Се разбира, имавме многу други нешта на ум, меѓутоа сметаме дека настанот кој го организираме во среда е извонредно важен. Знаете што, изборните теми се секогаш многу важни, многу интересни за сите што имаат право на глас, или пак за тие што ќе се стекнат со тако право на глас кога ќе бидат изборите. Имаме свои размислувања, свои предлози за тоа како треба да изгледа изборниот систем, ги знаеме позитивните и негативните страни на различните идеи и се разбира, имаме волја да учествуваме во подобрувањето на системот. За жал, имаше еден период кога нашите препораки не беа слушнати, сега барем имаме можност да ги соопштиме. Не мора да значи дека секојаш ќе ги прифатат, сепак зависи од парламентот како и на кој начин и во која временска рамка ќе ги спроведе тие идеи и иницијативи за промена во изборниот систем. Во секој случај, еве само една-две поенти. Цивил со години на назад, не е единствена организација, се разбира, заедно со МОСТ, заедно со други организации, постојано укажува на тоа дека нашата земја треба да биде една изборна единица. Понатаму имаме и низа други препораки, од кои имаме една генерална препорака, а тоа е дека изборниот законник досега доживеа некои 30 и неколку измени. Знаете, кога ќе земете едно одело и ќе го прекроите 30 пати, тогаш на што ќе личи таквото одело? Најдобро е да го фрлите в канта. Се разбира, тоа не е единствената препорака, но сметаме дека на Македонија, на Северна Македонија и треба нов изборен законник. Тоа, за жал, не е можно оваа година, бидејќи
od donesuvање на нов изборен законник до било кој изборен процес. После тоа треба да поминат барем 6 месеци, односно 12 месеци според препораките на релевантни меѓународни институции. Тоа значи, се во ова што ви го раскажав, е добра причина да бидете со нас онлайн. Ги поканувам колешките и колегите од медиумите, сега веќе можеме полека да ги отвараме нашите настани, сепак без публика, но медиумите се добре дојдени овој пат во хотел Парк енд Спа, мислам дека сега, тоа е позади стадионот во 13 часот. Еден час, час и 10-15 минути трае секој панел на Цивил, за да ви го заштедиме времето, да кажеме што е можно повеќе работи со помалку зборови и се разбира да придонесеме кон јавноста, кон дискусијата, кон јавната дискусија за оваа важна тема. Епа, како што реков, со помалку зборови повеќе да се каже, јас тука некаде би престанал. Имав еден добар коментар за вчерашниот Ден на Европа. Ве молам, прочитете го на Цивил media.mk, на руски е коротка ја сказка, меѓутоа понатаму зборо опишувам на македонски. Слободно прочитајте го и ги очекувам вашите коментари. Се најдобро. civilmedia.mk, слободно, независно, отворено.